Okay. Dneska sme kaj iz Načeka gradot na Ali Ahmeti. Kakvi praki ke imate za Ahmeti i za Artanjuhu dneska od Kičevo? A, господарот Ахмет е наш председател. Ние ќе имаме пораки до членството и поддржувачите на ДУИ. Кај сите градови што ги праќаме пораките и тука ќе имаме пораки до членството и за нашите ставови во врска со министрите и во друг дел во функционирањето. Кој министер од Кичево што не ви се свиѓа? Молам? Или кој министер од Кичево не ви се свиѓа што е во централна власт или кој, например, дали сте задоволни со кој началникот? Ние не ги делиме министрите од кој град е. Ние разборуваме принципиелно за програмата на ДУИ, врз што сме ја добили довербата од граѓаните. Сте задоволни од сите овие активности што ги држите? Имате доста луѓе? Ние, нормално, дека сме задоволни. Ова е шеста средба, ќе продолжиме до крајот на неделата. Ќе бидеме и во Гостивар, и во другите градови. И нормално, дека сме задоволни.